Кога ќе те фати силна желба за благо, најчесто не ти треба храна, ти треба прекинување на поривот. Еве шест практични техники кои веднаш го намалуваат импулсот. Број 1. Измиј заби. После миење со паста за заби, благото нема ист вкус и ќе видиш како желбата за благо попушта. Број 2. Ладна вода на лице или зглобови. Стави ладна вода на зглобовите на рацете и исплакни го лицето со ладна вода неколку пати и ќе се смириш веднаш. Број 3. Смени вкус. Испи чај од нане или земи гума за џвакање со вкус на ментол. Само промени го вкусот во устата и потребата за благо ќе ослабне. Број 4. Мирис што не оди со благо. Помирисај лимон, бидејќи мирисот го менува сигналот во мозокот и го прекинува импулсот. Број 5. Стисни коцка мраз во рака. Држи коцка мраз во рака 15 секунди. Тоа создава мал сензорен шок и го трга мозокот од автопилот. Број 6. Одложи 15 минути. Кажи си: "Ќе јадам, ама после 15 минути." Во тие 15 минути направи кратка прошетка, истуширај се или среди некоја фиока и ќе видиш како желбата за благо опаѓа. Кога ќе ти дојде желбата за благо, не мора да се бориш со себе. Избери само еден мал трик и веднаш ќе си ја вратиш контролата.